Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово вчера околу 17 часот и 30 минути во близина на селската чешма во Брезно пронашле две тракторски приколки натоварени со по 4 кубни метри букови дрва. Пронајдените дрва немале никаков жиг и најверојатно биле подготвени за транспортирање. Приколките се одземени и предадени се на јавното претпријатие Македонски шуми. Се работи на откривање на нивните сопственици кои ќе се соочат со соодветни поднесоци. Вчера наутро околу 7 часот, 32-годишен жител на Ларце пријавил кражба во неговиот објект Садики Маркет, лоциран на улицата Маршал Тито во Тетово. Ноќта помеѓу 24 и 25 непознати сторители ги отстраниле двата катинари од влезната врата и одзеле поголема количина цигари, 20.000 денари и 100 евра. Вкупната материјална штета според сопственикот на дуќанот се проценува на околу 5.000 евра. По извршениот увид се преземаат активности за откривање на сторителите.